Вршител од должност претседател на Сојузот на синдикати на Македонија Дарко Димовски и уште неколку други работници и членови на Сојузот на синдикатите ноќва околу 5 часот биле физички нападнати од страна на најмени луѓе на поранешниот претседател Живко Митревски, потврдуваат за Нова од синдикатот. Патните правци кои водат кон источниот дел од Македонија се целосно затворени за сообраќај, информираше утрово АМСМ. Сообраќајот на патниот правец Скопје-Велес се одвива по една коловозна лента. Руските сајбер напади претставуваат голема закана за Соединетите држави, оценија шефовите на американските разузнавачки агенции во Сенатскиот комитет за оружени сили. Според американските медиуми, биле идентификувани и Русите кои им обезбедувале на Викиликс хакирани мејлови од Демократската партија. Температурите низ Македонија од денеска паѓаат. Во наредните денови се очекуваат да бидат најниски досега во зимата, и тоа минимални температури од минус 20 степени, информираат дежурните синоптичари.